Женските фудбалски екипи од Кочани и од Оризари викендов ги очекуваат лесни противници. Кочанчанки ја пречекуваат екипата на Речица, која е недораснат противник, што им дава за право да играат за подобрување на гол разликата. Екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани ја пречекува екипата на женскиот фудбалски клуб Речица од Куманово. На овој натпревар екипата на ЖФК Кочани е подготвена како психички, така и физички. Се надеваме дека ќе одиграваме еден исто така добар, пред се сериозен натпревар и кој што ќе заврши во наша корист. Минатите три кола беа, така да кажам, успешни за нашата екипа. Успеавме да ги победиме главните фаворити за титулата и сега ни останува уште еден важен натпревар со кој што ќе се игра во април месец на стадионот во Кочани со екипата на Младост Еднина С од Оризари и се надеваме дека до тој натпревар ќе бидеме подготвени, ќе го решиме во наша корист и на крајот дека ќе ја прославиме шампионската титула. Натпреварот се игра утре со почеток во 11 часот на стадионот Никола Мантов, а најавите за убаво време се покана за љубителите на женскиот фудбал да ја видат на дело формата на најдобрите фудбалерки во Првата македонска лига.